Бейби, шубава е 2-3 пати годишно пред времени избори. Милина, бейби, на избори увек има работа за нас, комерциалните работнички. Само шо, биби, малко ме збунуе ова. Мени забега малце политичариве, сонце и преродба. Едниве, романтичари, другиве у ренесансама нема више прави мужи. Ни сексот у политика не е оно шо беше некад, бейби. Ай, како не ти е срам?